Добро вечер, драги гледачи. Јас сум Дардан Венецки и вие следите емисијата Македонија мајка на светот во живо од студиото на телевизија Сонце. Тема на вечерашната емисија, како и во минатата, древна македонска писменост. Мој гостин вечерва со кој што зборувам на оваа тема е господин Сашо Ендровски, дипломиран електроинженер од Скопје. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, мило ми е пак што се гледаме, имаме многу што да зборуваме. Ќе продолжиме таму. Нема крајва, Македонија е неисцрпна тема. 40 години го истражувам древното македонско минато. Меѓутоа, за сите овие години немам одговор на некои прашање. А тоа е како е возможно древните македонци, кои цели 300 години владееле со сиот познат свет на 3 континента, да бидат неписмени и да немаат свое писмо. Но не е само оваа дилема, не е само ова прашање на кое што нема одговор. Има многу прашања на кои што науката не одговорила или не сака да одговори. Едноставно на нив гледа со широко затворени очи, како би рекол некој. Например, не можам да разберам, не ми е јасно како е возможно народ кој што цели 300 години владеше сиот познат свет, а јас 40 години го изучувам ова прашање, ова древно македонско минато, а немам одговор. Како е можно народ кој што ја даде првата музичка скала, првите театри, првите библиотеки, првите музеи, кој што ја даруваше на Европа и светот севкупната древна митологија од планината Олимп, македонската планина Олимп се разбира, кој ги даде првите учители и музичари, Орфеј, Лин, Тамир и Музеј, кој што ги даде родоначалниците на писменоста, Кадмо, Хермес, Лин и Орфеј, кој на светот му го даруваше Аристотел, таткото на сите науки. Народ кој ги даруваше Хомеровите епови и многу други работи во антиката, да биде неписмен и да нема свое писмо. Тоа е несватливо. Во измината емисија кажав нешто за Плутарх и неговиот запис за тајните знаења со кои што располагале македонците и неговата преписка и преписката на Александар со Аристотел по овие прашања. Во оваа емисија, во подкрепа на мојата теза што ја промовирам во повеќе емисии, па и вечерва со мојот гостин дека древните македонци биле писмен народ, ќе кажам нешто и за херметичките списи, така наречениот корпус херметикум, што е збир на тајни и возвишени знаења, кодирани од Хермес, така е барем запишано во митолошките и историските извори, а Западот ги однел од овие краишта токму од Охрид. Ке го спомнам само Леонардо да Пистоја, човекот кој што ги однел од Охрид, тој е еден од повеќето мисионери што ги праќа Ватикан и дукот на Фиренца, да носат разноразни артефакти од македонскиот бисер. Дојден е тука 1460 година по налог на Козимо де Медичи, дукот на Фиренца, близок соработник на Ватикан, ги земал, тој тврди дека ги купил од некој поп во Охрид и ги има однесено таму. 10 години подоцна, 1471 година, Марсело Фичинио, посвоеникот на Медичи, ги преведува и ги објавува, доживува 30 изданија, а потоа се преведени во сите западноевропски земји. Се сметаат за катализатор на ренесансата овие тајни дајања учења однесени од македонскиот бисер Охрид. Кој сака нешто повеќе за ово во книгата на Милош Линдоро, Герданот на Хермиона. Во изминатата емисија, преку мојот и тогашниот гостин Сашо Ендровски, се надам дека успеавме да го доближиме до гледачите древното македонско писмо, она демоцкото од камером на розета, кој што го дешифрира професорите
Тентов и Бошевски, а Сашо е еден од нивните најревностни следбеници. Вечерва ќе продолжиме со таа тема и со тоа писмо. Меѓутоа, пред тоа би сакал нешто да се осврнам и за другите лица од Македонија, учени луѓе, кои се бават со древното македонско писмо, но неколку збора мораме да кажеме и за односот на нашата наука во времето на едноумието до 1991 година. До 1991 година мене не ми е познато некоја научна институција во Македонија или некој научен работник да се зафатил со проучувањето на древното македонско писмо. Едноставно, во тоа време беше пласиран небулозниот став дека древните македонци немале свое писмо. По 1991 година се менува состојбата, но не и во научните институции кои што се најповикани да го проучуваат древното писмо. Во нив и натаму молку. Меѓутоа, се јавија самостојни истражувачи од катедрите на некои универзитети, но и самостојни истражувани научни работници, кои што не се од фелата. Затоа што после 1991 година почна да се преведуваат голем број антички автори и практично секој сам можеше да си ја спознае својата древна историја, онаа која што ни беше премолчувана и која беше табу тема до 1991 година. Но оно што е интересно е, што не можам да го разберам. Научната фела, во научните институции, секој обид некој да промовира македонско древно писмо од пред Христа, особено од времето на Александар и Филип, беше напаѓан. Очигледно некој сакаше да го сочува монополот во соопштувањето на историската вистина, но и да си сочува своите докторски титули стекнати со промовирање на хеленизмот и грчкото писмо, цивилизација и култура. Во оваа прилика сакам да ги спомнам некои од тие луѓе кои што дадоа придонес во афирмирањето на древната македонска писменост покрај новиот вечерашен гостин, кој е следбеник, рековме, на Аристотел, Тентов и Томе Бошевски. Мораме да го спомнеме и господинот професор доктор Ташко Белчев, покојниот за жал. Потоа господинот Васил Лиов, кој исто така даде голем придонес во расветлување на древното македонско писмо. Господинот Душко Алексовски од Кратоа, односно сега во Куманово и неговите писмени знаци по карпите низ Македонија. Тој документираше околу 1 милион писмени знаци. Со нетрпение го очекуваме неговиот труд од околу 17-18 тома кој што од поодамна го најавува. Ке спомнем Маргарита Китановска и многу други, нека ми прости некои што не можам сите да ги спомнам. А сега ќе му дадам можност на господинот Саше Ендровски да го заокружи своето излагање за писменоста на древните македонци, а во вториот дел ќе го замолам да ни соопшти нешто, еден дел од неговите истражувања за односот на нашите соседи кон древното македонско минато и присвојувањето на истото. Ќе простите за малку подолгиот увод, меѓутоа мораме да го кажеме ова, едноставно да ги истакнеме проблемите кои што го следат афирмирањето на писменоста во Македонија. Повелете, господин Ендровски. Така, благодарам за повикувањето во емисијата. Реално да кажам, има премногу податоци, документи кои што нема шанси да се објават се на телевизија. Ке одиме полека, ке идеме со некои детали кои што луѓето, повеќето од нас не ги знаат. Меѓутоа, тие се тука околу нас, само треба да истражуваме. Ке продолжиме таму каде што застанавме минатиот пат. Значи, каменот од Розето е, како да повториме, да кажеме, дека е најден во Ал Рашид, блиско до Александрија. Местото е Розета.
За време на Наполеоново, односно француско-британската војна, односно Наполеон, напаѓајќи го Египет, освојувајќи го Египет, го наоѓа каменот од Розета. 3 години после тоа британците во војна со французите им го одземаат каменот и до ден денес се наоѓа во музеот. За информација на гледачите, каменот што истакнат во музеот во Британија е копија на оригиналниот, кој што оригиналниот денес се чува во подрумските простории на самиот музеј. Меѓутоа, истиот тој камен е солидно зачуван тоа време, затоа што кога била разрушувана Александрија при римските освојувања, бил паднат со лицето на површината на подлогата. На тој начин се херметизирала површината со писмото, инскрипцијата. Значи, еве сликата од каменот од Розета и последниот ред каде што е ставена. Ке се навратиме на некои финеси да објасниме како древните македонци зборувале, како го ословувале системот. Значи, подписот на крајот е одоздола прикажан, а каде што се чита најнадзе именца, Жо и Б, Жо на наше е име, што денеска би било најсветлото име наше отелотворено, или цар, или на египетски фараон, заштитник прв, дете, заштитник на нашето име. Значи, оној што владел со Македонската империја, со Македонското царство, е секога заштитник на македонскиот народ и на нашето име. И тоа мислам дека треба многу ние македонците да го знаеме. Ова треба да го знаат денешниве лидери на некои наши политички партии, дека тие се најповикани да го штитат Така е, значи ние треба да си го чуваме на кое нашето што име. имаме очигледно многу атаци деновиве. Имаме, меѓутоа, ако луѓето си ги знаат своите корења, подруго ќе размислуваат. Али за тоа треба интерес и да се интересираат за нешто што го имаме во крвта, во генетиката. Ние сме наследници, без разлика дали сме директни или индиректни, меѓутоа сме наследници на таа култура. Таа култура не била само на овие простори, била на многу пошироко, така да ние со радост ја делиме таа култура со другите народи и народности, националности што ги има во светот, без разлика каде бил. Александар Македонски ја проширил таа култура до Индија. Јас велам дека веќе никој нема монопол на ова историско минато, тоа им припаѓа на сите народи кои што на овие простори во 19 и 20 век создадоа своји држави. Се издвоија или се афирмира како засебни од останатите, и тоа мораме да го почитуваме. Убавината во ова е што ние како македонци, како наследници на логиката на размислување на древните македонци, можеме да го прочитаме и да го разбереме. Значи, може би сме едни од најповиканите кои што ќе можат да кажат како се чита значењето, затоа што и до ден денес во нашиот јазик и култура стојат обичаи кои што ги наоѓаме на каменот од Розета опишани. Значи, ништо не сме промениле. Ние едноставно си ја чуваме традицијата во нашите гени. Идејќи па натака, доаѓаме до едни одредени моменти каде што затоа сум ги извадил за да може подетално да им кажеме на луѓето. Горе е дел од оригиналот и ќе го прочитаме. Прв Жо, највеи на... Може ли слог по слог или значи, реченица по реченица? За полесно да разберат гледачите. Значи, ова е и Жо, односно прв Жо или прв заштитник. Жо е заштитник. Пошто писмото е слоговно. Секој слог има свое значење во денешното тумачење на писмото. Ние и денеска зборуваме во слогови, меѓутоа тие слогови со тек на време преминале во зборови. И затоа ние не ги разбираме веќе што значи суштината и како македонците биле поврзани кон енергиите, кон животот, кон вишите сфери на постоење. А тука точно тоа се опишува. Значи, ако сватиме логиката на размислување, тогаш можеме и да размислуваме на сосема на друг начин, затоа што сметам дека суштината на животот и целата филозофија е вградена во ова писмо. Значи, прв заштитник, најмајстор, прв наш, на детето, на божеството на врховната, најсветлото име наше отелотворено, а на моите наречени Богот на летото. Богот на летото. Значи, што сака да каже? Заштитникот на македонците е Богот Зе. И тој владее во летото, односно тој е заштитник и како што се кажува, на моите наречени, неговиот празник, ќе објаснам и за тоа. Значи, он е наречен Богот на летата. Летата се најтоплиот временски период во годината. Се славел празникот на Богот Зе, или на Сонцето, 5 дена. Последниот ден од славењето, денеска го нарекуваме Илин ден. Или
на новомакедонски, затоа што во тој унцијалниот дел е и лиу, значи сонце. И линден, значи сончев ден. Ние на децата и денеска им викаме дзе. Никој не може да каже што е дзе, а дзе е сонце. Или нашиот водач, тој што гледа се. Горниот, Создател, Творецот. И затоа на малите деца им и денес викаме 2 август е еден од најтешките празници. Најтешките празници затоа што се гледајќи го писмото можеме да го поврземе со каменот од розета. Значи 2000 години стои во нашата култура дека дзе е сонцето и тој е најглавниот наш просветител или бог водач на македонците. И затоа го објаснувам тоа. Богот Дзе, Богот Летој, односно Богот Дзе е бог или творечка душа на летата. И една забелешка за гледачите, нека ги погледаат овие записи. Еве ги чертите и рецките, кои што ги спомнуваат Черноризец Храбар. Така, значи цртки и рецки. Ама не се овие од времето Има кој што некој сака да го прикаже, него илјадници години порано. Има и порано ги наоѓаме. Сега што сакам да го врзам. Бојата со која што ние ја споменуваме на сонцето се нарекува жолта боја. Меѓутоа жо е заштитник на древномакедонски, а лто е лето. И точно кога ќе преведеме на денешен јазик, значи жолто или заштитник на летото. А заштитник на летото е богот Зе. И затоа таа боја се означува со жолто. Ние викаме за таа боја дека е жолта. Односно, точно кажуваме без да знаеме дека сонцето е заштитник на летото. Во каменот од розета има и надписи како се нарекуваат народите. За нас кажавме прошлата емисија дека ние се нарекуваме деца на Модеа, деца Мо, деца Во. Тоа значи дека сме во исто време и на мајката и на врховниот небесен Господар, творецот на универзумот. Но тоа се наши три народи. И сега како ги ословуваат другите народи? Зашто тогаш немало народ, имале деца. Како се врзува тоа? Ако некој има божество, тој народ земјен се нарекува деца на тоа божество. И затоа сме ние деца, односно отелотворени божества на одредена врховна божица или бог. Во писмото имаме деца Мове, тоа значи отелотворени божества на вештачка мајка или неприродна мајка. Денеска приказната за Ромул и Рем стои дека римјаните се деца на волчицата, затоа што волчицата ги одгледала. И затоа се можеби толку крволочни Западното Римско царство до ден денес, затоа што немаат природна мајка. Така стои во писменоста. Деца Мове, односно деца на вештачка мајка. Ама крволочени некој друг кој што се прогласи за наследник на таа култура. Добро. Да не се оддалечуваме од темата. Така, имаме деца на змија прва. После ќе ги кажам кои се тие, меѓутоа тоа значи дека се деца на богот кој што во рацете и во околина негова држал змии. Тој е богот Зевс и он е сомолни, меѓутоа во негова околина има змии. И затоа се тие деца на змија прва, пошто тој е главниот водач кој што кај него е првата змија, овие се наследници на таа змија прва. Сега, ќе ми дозволиш тука, пошто јас ги следам пишаните извори, вие се бавите со проучување конкретно на едно писмо од каменот на розетото, древното македонско писмо, кое не е само на него, на други деклети и на други има повеќе деклети и на други простори. Многу текстови. Така наречените грци, кои дојдоа како данајци и египјани, според Херодот, но и според други автори, ги презодаа божествата од домородното население. Херодот вели дека дел се донеле од Египет, него дел и презеле од домородното население, доминантно пелазгиско од генот на венетите во 6 век применувани во Словенија. И таа змија е символот на тие данајци. А вие објаснивте во минатата емисија дека кај македонците се применува крилатата змија, змејот. Значи, треба да се разликува Зевс, кој што го нарекуваат грците, и нашиот Дзе од планината Олимп. Седиштото на хеленските богови е во Олимпија на Пелопонес, а седиштето на македонските богови е на планината Олимп. Тројца антички автори тврдат дека тоа е македонска планина, целосно македонска планина. Вештачки некој сака да исконструира границата меѓу хелените и македонците на врвот на Олимп, за да им даде легитимитет во присвојувањето на божествата од планината Олимп, присвојување на севкупната митологија. Тоа е лага. Тие ги мешат Олимп
и Олимпија. Нашите богови се олимпски, нивните се олимписки. Продолжете се. Пророчанството, значи каде се одвивале пророчанствата? Во Аделфој, така се нарекува, на македонски би било дзе, или окото на пророкот. Односно, она око што се гледа. И денеска старите викаат дзе, дзерка, дзирка или дзркала за ночари. А пророчицата што била во тие пророчанства, како да ги кажеме, места за прорекување во тоа време, Делфи најпознато. Делфи се нарекува Питија. На македонски е Питија. И денес викаат Питаја, прашаја во југоисточниот дел. Значи јас можам да го разберам тој збор што значи. Па ја кај некој годам ја прашувам, ја питувам. Сите ја прашувале Што да им треба да предскаже, затоа ја нарекувале да им ја Питија. предскаже истината, ја питувале. Доста лежи во етимологијата на старите македонски зборови корени. Затоа се така останати. Како ги нарекувале евреите? Имаме најдено дека ги нарекуваат деца сетонца. Пошто тие се децата на Сет, а се отелотворени од Сет, тоа е народот на сетонците, односно народот на Сет или деца сетонца. Тоа се евреите. И најдено на едно место каде што се кажува, значи нивниот главен бог е Јо, бого Јо. А денеска гледано има доста разлика кај евреите да докажат дали нивниот бог се нарекува Јахве или Јехова. Ама Јо е, македонците така ги обележувале боговите со слогови. Двете опреоѓаат во А, имаме Ја. Значи кога би било веќе следствено многу повеќе би било дека е Јахве отколку Јехова. Како што викаат Јеховини сведоци денеска наследбеници на тие проучувања. И местото каде што им се дадени пишаните документи, значи за тој народ, за децата од нивниот бог Јо, се нарекува Сина Јо, односно на превод, и тоа стои во каменото држета. Синај денеска било, али тоа значи собир на евреите. Таму е пантеонот на евреите. Пантеонот кај нас би бил на она место каде што ни се дадени пишаните документи. А пишаните документи можеби се чуваат уште во градот на Божицата на писменоста, тоа е Богохо, или денеска би рекла Кој треба да Штепо. го откриеме, да. Тој нигде го нема. Стои дека е Штепо или Астиво, никаде го нема тој град. Добро, близко е до Астибо и можеме да со голема веројатност да кажеме, меѓутоа дека не го откријат археолозите. Нивна работа, нека терат, не им насоки Треба да се воздржуваат, размислуваат. Овде имам дадено приказ на 9-3 каменот од Розета, за да покажам како се чита и како се тумачи, барем еден ред. Почнува кана е. Денеска би рекле каниме. Жејуве, жививе, значи разликите мора да бидат 2000 години се во однос на денешно писмо, меѓутоа има разлики, разговаравме пред емисија, не за 2300 години. Молуји, молат, значи ги каниме жививе да молат на Ѓепане, на Ѓепа или на горен Египет, а мо најкопо, а на небесната мајка најнебесниот рај, објаснивме што значи најнебесен рај, денеска би рекле покоен, мезе на моја ладна светлина, а на момои и моње. А тоа се на небесната мајка и мотите. Ајде да го објасниме тоа. Имотите на небесната мајка кај древните македонци се лозите. Плодот што се добива од лозите е виното. Од таму потекнува нектарот на боговите, зашто виното е храната на божествата на боговите. Точно се врзува со небесната мајка. Знаеле да живеат? Знаеле да живеат. Точно знаели како се прави вино и се, значи не е баш тоа тазе. Па и запишал Еврипид во едно од своите, мислам во Бахи, дека е трагедијата, запишал дека Дионис тој што го прв го создаде, го откри одгледувањето на виновата лоза и виното. Дионис исто се спомнува во каменот од Розета. Дионис би било двобог. На древно македонски двобог се нарекува бого на бого, или оној што има две лица. Па самото име, Дио и Нис, ако го разложиме. Два пати носени, два пати донесениот на свет. Значи, стои во каменот од Розета бого на бого. Бого на бого му е прекар. Правото име му е Александар, односно најбожеен. Значи, македонците имаат прекар и име. И тоа е најголемиот проблем при дешифрањето, кога ќе дојдат Птоломеј први, Птоломеј втори, Клеопатра прва, Клеопатра втора и така. До седма. Затоа што се тие прекари.
правото име, не им го знаат. Правото име на Птоломеј најжевено. Потоа доаѓа прекарот, тој Богом му дивеи. Тој на кого што Богот на небесната мајка му се восхитува. Правото име А на може би и епитетот е тоа. па тоа е прекар епитет. И ние денеска имаме епитет или прекари по име, кога одиме по некои места, го бараме Игор или Славчо, ама кој е тој Славчо? Која фамилија? Кој ќе ми кажеме прекар како го викаат, е него таму, тој е таму, нема бегање. Тоа ни цела Македонија е. Затоа е, значи тоа е својствено кој што се провлекува од 2000 години на каменот. Па сега на каменот, ако некој сака да го противречи, нека земе, нека го искрши каменот, друго не останува. И сега продолжуваме. На Момои и на Секи се Богоса воја на Џз. Значи на небесната мајка прва и на сите македонци Богот на садењето овој на Ѓз, на долен Египет. Значи точно може да се одреди кон што и како се насочува. Ја мислам доволно е малку да се каже како се чита и како се преведува. Сепак тоа треба повеќе време да се обрати внимание, затоа што сепак логиката е различна во однос на денешниот начин. Тогаш читале од десно на лево, ние денеска читаме од лево на десно. Историјата ни е испревртена премногу. Добро, не е ова единственото писмо што го имаат македонците. Не е единственото. Да. Ќе покажеме после дека Очигледно паралелно постоело уште некој писмо. По ова што го гледаме на монетите. Тоа е и постаро од овие. Ова е, се поврзуваме со предели од Плиска, од Бугарија. Најдена е копча со надпис. Надписот е многу познат. На левата слика, која ќе се исправи, значи така е сликана, е Богово, на Богово. Тоа значи на творечка душа, Врховниот небесен Господар. Од другата страна се опишани. Можеме да ги прочитаме, меѓутоа не е предмет. Сакам да кажам дека таа цивилизација на древна Македонија, која што постоела, зафаќала многу пошироки простори од она што денеска го има. Од тука до Индија. Она што сме останале денеска е да го задржиме и родот и нацијата. Значи нациите постојат со формирањето на државите. Тоа е 19 век. Меѓутоа родот постои многу постаро. Значи, ние сме во ист момент и по род и по нација македонци, што за другите не може така да се рече. Едниот камен на оваа слика се наоѓа од Плиска, тоа е овој, и каде што е најдена копчата, и на него имаме читање на во на Коки, на Богово, на Аво. А десниот камен е најден во Беране во Црна Гора, се нарекува Шудиловски камен. Колку сличност? И ја покажуваме сличноста. Таму има надпис на Богово, на во на Коки. Во списите на сајтот на бугарската археологија, каде што ова го кажуваат, ја нарекуваат прото-болгарска азбука. Добро. Меѓутоа ние го читаме. Ако е прото-болгарска азбука, тогаш и црногорците треба да се бугари. Само имаат еден проблем. Како да го поврзат тоа? Бугарите дојде у 7 век, а ова е од пред Христа. Ќе дојдеме и до бугарите. Значи, ќе дојдеме до создавањето на државите и називите. Да го дешифрираме. На во на Коки. Имаме ние брдо овдека се нарекува Кокино. На во, значи на врховна небесна енергија, на врховниот небесен творец, небесната енергија. На Богот во, односно на душа творечка, Врховниот небесен Господар, на врховната, Врховниот небесен Господар. Овој споменик е посветен на нашиот творец, Богот се содржител на целиот универзум, во. Истото тоа е и доле. Значи, созданието, дека Врховниот небесен творец ни дава небесна енергија, треба многу да каже за начинот на размислување на нашите предци. Ние денеска така не поимуваме. Ние имаме друга логика на создавањето, дека Бог е нешто воземско, дека треба да му се клањаме, дека оти ќе не тепа, а нашите живееле со тој начин на размислување и се гордееле дека имаат заштитник, врховен небесен создател на сето небо. Ова е најдено во Винча, Лепенски вир. Тоа го истражуваат србите, зашто таму се наоѓа, нели, близина на локалитетот, нели, на Винча, затоа се нарекува Лепенски вир таму. Има една анекдота приказна кога професорот Аристотел Тентов учествува на собирот на пресловенска писменост во Москва, на Ломоносов универзитетот, каде што го организираат руските академици, учествуваат и дел од српските научници
кои што биле тогаш под водство на Радивој Не знам дали Пешич. беше Радивој Пешич. Тој не бил жив, меѓутоа они се наследници на она што го чита. Имаат екипа таму, да. Така, значи Радивој Пешич ги истражувал овие предмети, доаѓал и во Македонија ги истражувал сите цркви, точно дошол до некои сознанија. Меѓутоа, србите, како што Тој кажуваме, родум од Богомила. добро, не го знам, тој хубаво е да знаеме. Родум од Богомила е, ја ги знам и неговите деца и внуци. Уште пубаво тогаш. Значи, пробувајќи да применат методиката на читање, затоа што мора да знаеме, ако имаме методика на читање, таа мора да функционира на секој систем кој што го има системот на древното македонско писмо. Ако биле на овие простори, тогаш треба да се задржи и таа логика на читање. Читајќи го ова, се чита се во, суи во Бого, што би било превод, секој во себе во Бог. Ако ние не сме во себе со Бог, тогаш сме зверови, не сме луѓе. Значи ние треба да имаме смирување за да бидеме блиску до Бог и да не води. Нема кој да не води. Читањето од страна на српските научници во тој момент рипнале. Луѓе вика, не може така, ова Радивој Пешич го има откриено, пак што е водил седница професорот, односно на руските академици. Добро вика, како вие го дешифрирате? МПРШТ. Добро, што значи тоа? Не знаеме. И што е реакцијава се, тоа е најинтересното. Водечот вика, добро, професорот Аристотел Тинтов ова го прочита вака. Ако он тоа го прочитал вака, имам право да кажам дека можеби има нешто што он повеќе знае од вас. И има логика на тоа негово читање. И добро ќе биде, вика, да го проследиме, затоа што ние имаме многу надписи, многу списи, кои што личат исто, рунското писмо, меѓутоа не можеме да го дешифрираме. Со помош на нашата методика, русите почнуваат да ги читаат своите списи. Тоа е суштината на овој начин на читање. Тоа значи дека сте на прав пат. Тоа значи дека имаме потврда за она што го работиме. Ова е исто најден сад и гледаме дека знаците се многу слични до нас. И пак можеме да кажеме прв на македонската земја, водач мој. Прв, да, не вертикалната линија, од десно на лево, крстот е земја, значи земја или Македонија, дзе, водач, знакот за водачот и мој, мене, м. Да, така буквата м. Значи тогаш почнуваат со тие линеарни писма да се мешаат, раселувајќи се на повеќе простори, се врши и расејување на писмото. Нормално дека некој некаде ќе изврши промена, меѓутоа можеме да го пратиме тој систем на читање и на пишување. Ова е дел од Свети Николе, каде што е најден геоглифот. Геоглифот го истражува со неуништувачка методологија, со снимање на гравитациони бранови и магнетни бранови. Ние со нашето читање можеме да го прочитаме на во Дзе, односно на врховната небесниот водач Дзе. Имаме канал кој што е широк 4 метри, должината е 85 метри, широчината е 45 метри. Имаме наговестување дека од нашите археолози дека тоа било заштита од Прва светска војна ровови, меѓутоа имам луѓе кои што се бават со воена технологија и историја и било што е стратегија, кој што вика овој не е начин да се заштити, да се стават ровови за припрема за војна. Значи ова не одговара така. Се знае како треба да се намести, како да се заштити местото. Ова место во Свети Николе се нарекува канда, а канда значи нешто што е заклучено. Така да самите светениколчани Канда е светилка и во исто време. И канда е најсветлата звезда на небото. И од таму кандил. Го поврзуваат со Касиопаија, односно Касиопеја би рекле денеска. Затоа што и така се баш така личи. Добро, има јазикот повеќе значење. Нашиот јазик е богат. Ке се поврземе на дел дека имаме и древно македонско писмо на пари пронајдени на територијата на Македонија. Еве овдека има Ова е многу интересна монета и многу ретка. Киликија е тоа. Киликија. Во Хомеровата Илијада е запишена како Киликија. Наречена по Килик, братот на Кадмо. И двајцата се во близината на Охрид, и двајцата се родоначалници на родот. И ја декларира. И се сметаат за основачи на лихните и на Теба. Ја декларира дека од 0 до 334 година пред новата ера. Значи тоа е многу постаро. Така, имаме најдено еден спис на интернет, камен, надгробен,
каде што го декларираат, значи декларирањето на годината од страна на британскиот музеј е дека потекнува од пред 335 година до 336 година по новата ера. Значи имаме 335 година пред новата ера до 336 година по новата ера. Прецизност не знам како да кажам. Меѓутоа со нашето читање ова писмо што го гледам, прво ова е древномакедонското писмо. Еве имаме подобна слика. Значи почитлива, ова е древното македонско писмо. Ете го македонското сонце, Киликија. Во Хомеровата Илијада, 4 и 6 стих, изрично се спомнува Киликија, кралува Еетиен, потомок на Кадмо во 7 колено. И во таа област Киликија, градот Теба, каде што царувал Еетиен, таткото на Андромаха, убиен е заедно со своите 7 сина од Ахил. Така запишал Хомер. 4-та и 6-та песна, 380 до 420 стих, веќе напамет го знам. Добро, тоа е големо поле на проучување сега. Еве ги сега. Ова датирање веднаш може да се демантира. Ова е многу постаро. Многу е постаро. Меѓутоа, западната наука, и особено нашите судии, не сакат да помислат дека имало волку стари монети. Ако е од Киликија, и ако потекнува од овие простори, еве го, Зе го гледаме овдека со молниите, сонцето го гледаме, Арсланот, лавот, нема сомнение дека е Киликија овдешната, не она малоазиска. Значи, можеме да прочитаме, еве десната ќе прочитаме. Значи, каде оделе македонците, ставале споменици лавови. Да. Лавот е символ на македонската историја. Земното сонце, Арслан. Непочитувањето на символите на Македонија, тоа е непочитување на самите себе. Арслан е збор кој што и баба ми го потребувала, посебно за машки деца кои што имале во нив, се гордеат со нив. Ар е земја, слан е сонце, слнце. Арслан? Или сонце на земјата. Точно тука е шестокракото сонце на македонците, лавот на земјата или земното сонце и читањето е Ижо или прв жо, односно прв зе, изе, г. Тоа би било првото младо сонце, творец, земен. Значи не е посветено на познативе кралеви, очигледно е многу постаро. Ова е на едната страна, на другата страна имаме сосема нешто друго. Фрапиран сум од оваа монета, прв пат ја гледам, Сашо, и... На другата страна стои У, О, Па, Со, Зеј. Се вреднува нешто со убавина, останато е. Како култура, како кум, нешто што е поврзано со убавината, затоа што се уште ни фалат некои податоци, значи повеќе текстови да може да ги дешифрираме, да ги најдеме значењата на тие начин на размислување. Меѓутоа, е нешто поврзано со земјата. Кажува убавината на земјата, на горната, со младото сонце, прво. Значи, така би можеле да го преведеме во моментов. Јасно треба да истражување. Има многу истражување. Доста од монетите кои што ги има и во археолошкиот музеј е една од овие, каде што убаво пишува со унцијално писмо Ар Македонон Протис. Ар е земја, Македон е Македонија. Протис е заштитник, протектор би рекле денеска. Заштитник на македонска земја. Точно убаво кажано. Заштитник на македонска земја, оној кој што управува земјата, царот. И тој треба да биде заштитник на македонска земја. Тоа му е функција. Тоа е му улога. Значи, он не е само цар сам на себе и дека земјата е негова, него тој му е дадено да управува со една одредена област и како врховен владетел и заштитник на македонците, меѓутоа и сите тие што живеат во таа земја Македонија. Ова е снимено во музејска поставка на град Скопје. Ја декларира дека е од 10 век од 10 до 14 век од новата ера. Она што ми падна во знаење, дали со знаење или не знаење, по грешка или без грешка го имате истакнато, е прстен. Ние се зафркаваме дека тоа македонско судоку. Значи го читаме, игра на зборови, меѓутоа со големо значење. Посвета голема. Доаѓаме до еден друг камен. Значи ова е книга за каменот од Канопус. Тој е камен постар од декретот на Птолемеј. Што е интересно, во самото тоа што Едгар Валис Бач
тој е оној кој што посветил многу време за проучување на каменот од Канопус и каменот од Розета, опишувајќи ги и дешифрирајќи ги, пробувајќи да ги дешифрира македонските, односно демотското писмо така наречено, меѓутоа дава некој во оваа книга најдов нешто што мислам дека треба и нашите научници или тие што се занимаваат со оваа област барем да истражуваат и да најдат што е. Значи, гледаме дека е ова од 1904 година на Оксфорд во Њу Јорк, Хенри Фројд, и имаме, каде што го декларира дека од грчкиот текст декретот на Канопус. Реално грчки да кажем, текст. Грчки текст, така, добро, така го декларираат они, така ќе го направиме А кефот. како може да биде грчки? Ако е грчки текст, би било во спротивно со концептот што го воспостави Александар. Меѓутоа, За равноправност на сите народи, јазици и религии. значи, Тоа е коинето, тоа е општиот јазик. тоа е не може да биде. јазикот на империјата, тоа е јазикот на разбирање, значи еден вид есперанто, на Универзалниот, првиот есперанто, така е. првиот есперанто на империјата, за Тоа е да се разберат најадекватен сите термин. македонците го учели исто тој јазик, значи така да Ама го учели и грците, така запишал Квинтиров. Затоа Тој е еден од биографите на походот на Александар. Они Тој вели, морале да го учат и победниците и победените. Тоа значи сите. сите, за да може да се разберат меѓу себе, да Така има е. некоја равноправност или толеранција. Што е интересно? Значи, како почна во регионот на Птоломеј, синот на Птоломеј и Арсиное, братот Господ, во 9-та година Аполониес, синот на Мошион, станува свештеник на Александар. И понатака продолжува на третиот ред Арсиное Филаделфос, Добро, да на не го читаме 17-тиот целиот. ден, баш тоа сакам да го кажам, на месецот Апелајос и означено со број 1. Што кажува Едгар Валис Бач? Тоа е, вика, македонски месец кој што одговара на нашиот декември. Значи, 1904 година не постои династии, а грчки текст. така, не постои македонска држава на Балканот. Таа е под робство на Османлиското царство. И он декларира дека е тоа македонски месец кој што одговара на нашиот Држно македонски календар. древни и со тоа признава дека не е римско царство, не е грчко, него е македонско. Исто и на еден одреден ден кажува македонски месец одговара на нашиот октомври или ноември. Затоа и ги повикав овие. Сега тука можеме да се врземе. Каменот од Канопус го нарекуваат уште и декрет за календарот. Пред малку спомнав за нашето кокино. Нашите археолози го има најдено ги Ореценев, го има откриено, тврдат дека е систем на календар кога македонците требало да сеат и да жнеат. Меѓутоа, таму има одлични маркери кои што точно кажуваат во еден одреден период кога сонцето се наоѓа, кога е равнодневници и така натаму. Имаме кралев престол, краличен престол. И точно кога доаѓа пролетната равнодневница, осветлене кралевиот престол. Само еден збор. Си зачуваш мислата. Тоа го зборуваат оние кои што не сакаат да признаат дека македонците располагали со возвишени знаења. Тие ги следеле небесните тела. На дедо ми не му требаше календар за да знае кога да се е. Така е. А меѓутоа ова сакам да Тој напомнам. знаеше се напамет, тоа му беше работа, тоа живееше. Поентата е дека сакам да напоменам дека кокино, убаво кажува зборот небесна енергија, има многу поголема стратегиско значење од колку што ние мислиме. Каменот од Ако Розета, сте биле, таму знаете што значи. да, каменот од Канопус, односно од каменот од Розета стои дека врховниот свештеник на горните македонци е папа. Односно Горен, титулата е Горен. Денеска таа титула ја има некој друг, а на јужните македонци, на долните, е Господин. Денеска така ни се нарекува свештеникот главниот на македонците. Господин Стефан, да кажем, или господин претходниот кој што беше. Седиштето на тој свештеник, кој што требало да ги прати проучувањата и движењата на небесата, се наоѓало на Кокино. Тоа е главното место на свештеникот, на папата. Што е целта на Кокино? За да ги прати промените, временскиот период. Знаеме дека Сончевата револуција е 25.000 години. Меѓутоа, за да некој направи календар, мора да ги помине тие години во надблюдување, во гледање, особено тоа се правило после некои големи космички катаклизми, за да може да го одреди календарот, колку трае годината, како трае годината и што се случува. Затоа на каменот од Канопус е направен првиот сончево лунарен календар. Во кој што се поврзани Сончевата револуција и месечевите мени. И така се спомнува, значи годината трае, декретот стои, дека годината
има 365 дена. Секоја четврта година, во последниот месец од годината, ќе се додаде еден ден. Ние денеска гледаме дека во нашиот календар, во вториот месец од годината се додава еден ден. Меѓутоа, кај древните македонци, годината почнувала во друг датум. Ако се вратиме по значењето, септември, Ако е последен месец, септември, да, ако е последен месец февруар, тогаш има логика да се месец во годината е првиот месец од годината би било март. Денеска, значи старите народи секогаш се мислам дека е ксант во древниот. значи денеска како го нарекуваме март. Денешниот месец март. 21 март е денот на рамнодневница, почеток на пролет. Младото сонце се појава на земјата, почнува новиот живот. Македонците го слават новиот живот. Има што да слават и има цел новата година. Значи почнува нова година на земјата, разеленува, нов развој на животот, Се обновува вегетацијата. се обновува животот. Затоа македонците го славеле во природната хармонична распределба на годината. 1 март би требало да биде, поместени се веќе. Поставят кажа 21. 21 март, меѓутоа тие се поместени денот. Значи 21 март би требало да има значење на 1 март. Јасно. Тие се работи што се поместени. И точно доаѓа. Ако март е првиот месец, тогаш септември, октомври, ноември, декември, кои што значат септе, окто, ноне и дека, или 7, 8, 9 и 10, значи, која логика е 10-тиот месец, кој што името му е 10, да го нарекувам 12 месец. Точно доаѓа дека септември, октомври, ноември, декември ќе бидат 7, 8, 9 и 10 месец. Сето ото ново е дека, значи 7, 8, 9 и 10. А овдека доаѓа 12, понашто ни го кажуваат. И поради поместувањето на земјата, пошто македонците имале посматрачница за да гледат, точно излегуваат дека последниот месец во годината, после секој 4 години за останување, треба да се додаде еден ден. Како што и денес. Заради тоа февруари има 28 дена, толку останале денови од целата година. Се додава. Значи не е дека он треба да има 30 дена. Имаме карти, значи барајќи по истражувањата, по моите истражувања што барав по интернет и по други списи од музеи, најдов карти каде што убаво стои Македонија. Ова е Херефорд мапа од 1290 година од Христа, каде што се гледа дека целиот Балкански полуостров се нарекува Македонија. Римска мапа од бронза излејана, која што стои во Рим и ден денес, ги има поделено областите. Исти вака има на цел зид и мермерни. Ова е таква една, значи каде што кажува дека Македонија ја обележува како територија, како место посебно. Има ли Грција? Има Епиро, Ахаја, меѓутоа Грција нема, мислам да бидеме реални. Ќе дојдеме и до таму. Има Илирија, значи како посебни области што они ги поделиле. Тракија, нема Бугарија. Еве друга мапа, каде што се гледа дека целата област на Балканскиот полуостров се нарекува Македонија. Ова е од 133 година после Христа. Имаме една мапа, значи од 150 година по новата ера, таа е Романската империја, како владеела, и ќе зумирам, ево, дека ова се поделените теми во Романската империја, значи не римската, него Рома, зашто тој град бил Рома. Источното римско царство. Темите се во времето на Византија. И имаме Илирикум, Македонија, Ахаја, Моезија, Тракија, Дачија. Денеска Романија се нарекува по Рома, затоа што таму се останати легиите кои што биле измешани со домородното население. Затоа е таа земјата на Ромеите, односно Романија. Еве уште една мапа каде што убаво се гледа Македонија на Балканскиот полуостров и еден град горе што е поставен како место означено се вика Белградо. Не е Београд. Београд го доби името тек во крајот на 19 век, од Белиград се минува во Београд. Ова е слика од Лесново, Цар Душан, една од ретките фрески на Цар Душан. Неговиот грб е овој, каде што се гледа дека првиот штит на оние области кои што он ги владел е македонскиот штит. Во горниот лев агол, Македонија. Грбот на Македонија. Потоа доаѓа грбот на Босна, на Далматија, сите земји со кои што владел. Сите области кои што биле со него. Ова е неговиот декрет, каде што кога се крунисал во Скопје,
го поставува после тоа неговиот Душанов законник. Меѓутоа денеска не можеме да го најдеме, наоѓаме само преписи, а овдека убаво стои благочестивиот во Христа возлюбен македонски цар Стефан закон поставува. Ако цар Душан се декларирал за македонски цар, царството не може да биде Србија. Ние сите учиме денеска дека царство Душановото царство е српско царство. Добро, денеска е. Јас пак би се вратил на една логика. Сите западни царства се нарекуваат ромејско, белгиско, француско, фландриско, англиско, шкотско кралство и така натака. На исток имаме руско царство. Меѓутоа само на овие територии на Македонија, каде што постоеле исто царства, се нарекуваат по името на владетелот. Самуилово царство, Душаново царство, Крали Марко царство, што нема логика. Цар Самуил не го купил царството, он го владеел и он бил некој цар. Цар Душан исто бил цар и гледаме во неговиот декрет дека стои дека е македонски цар. Ако е тој македонски цар, државата е Македонија. Не може да биде нешто друго. Дојдов до некој податок, еве ќе оставам некој куриозитет за прв пат да го објавиме, дека цар Стефан Душан е роден во Ново село, Прилепско, и тоа го има објавено генерал Јован Поречки 1980 години во колумна во Политика во Белград. Нека истражуваат малце нашите, дали нека го потврдат или нека го побијат. Тој документ, мислам дека е премногу веќе скриен за да тоа се пројави. Во едно името имаше, што се вика, беше табу тема ова, и тоа очигледно и после 91 продолжува. Причините ги кажав, затоа го дадов оној подолг вовет, мислам дека се е кажано. Така. Имаме доста записи. И тоа мораме да ги почитуваме денеска. Србите си имаат своја држава, се гордеат со него. Значи, дефинитивно тоа зборно е нас не ни требаат нови раздори, меѓутоа мора да се соопшти вистината за сите оние кои сакаат нас да не присвојат. Јас идам да по вистината. Значи, дека ја знаеме вистината. Многу интересно ви кажав, може и прошлата емисија, дека почнуваат, еве го Јован Диретич, дека Александар бил Србин. Дури има на Facebook страница Александар Карановиќ. Значи, која е логиката? Ич настанува со внуците на Стефан Немања, затоа што тоа прикажува дека се тие внуци на Немања, односно Немањич. Имаш бугарски автори, историчари, доктори на науки кои тврдат дека бил бугарин, иако ни тракни глас во времето на Александар да не кажеме уште ама ете, така нивни научници, доктори на науки. Дека ние треба да се албанците велат дека бил Илир, односно се прекојат Илир, тоа значи, односно од Епир, а тоа значи албанец. Грците велат бил грк. Пошто Епир пак е у Грција. А вистината е само една. Тоа е. Ќе дојдеме и до таму. Значи, ова е преводот кој што го даваат во 1340 како македонски цар, каде што во превод е законот на честниот и христољубив македонски цар Стефан, српски, бугарски, унгарски, далматински, арбанашки, влашки и независен владетел на многу други региони и земји. Значи, истој декрет како што го поставале нашите кажа се. Да, како што го поставале нашите цареви. Он е цар на македонски цар, ама автократ и заштитник на сите останати луѓе кои што се од негова управа. Ова е раваничкиот запис, исто тука го кажуваат. Добро, има преписи на повеќе места. Го откри Чехот Шафарик. Го имаме и во Софискиот препис, значи не е само на едно има место. Има и во Скопје, има и во Раваница, има во Белград, има во Прага, Загреб и така. Има повеќе преписи. Објавувајќи по интернет некои вакви податоци, ми се јави еден пријател сега, кој што успеа да набави оригинална книга, тоа е географија, еве ќе прочитаме, Василија Масимича, ученика тречек разреда, гимназија, 6 октомвра 1880 година, Београд. Има купено преку eBay, да знаете, за 800 динари. И што е интересно, ова е географија за средна школа од Драгашевиќ, која што е штампана во Белград 1871 година и цената е 5 гроша. Каде што кажу, еве ќе ги кажам делоите, значи југоисточно полуострово, нивни тврдења таа година, староседиоци овим земјама биеха у древна времена неки Словени кои има имена не знамо, можда кроз дуга времена многу изметнути. Тоа су данашни македонци. Но као што свуда у светот бива да дошлјаци преузму владу над староседиоцима, тако е тоа и овде бивало непрестано кроз све векове.
и на изменце пењаха се на различито, на значајно умно висину или ти државну владавину различити народи. Значи сами викаат дека најстар народ на овие простори се македонците, кои што денеска веќе не го изучуваат тоа, а се повикуваат на учењата од Драгашевиќ од тоа време. И уште стои, еве за македонците посебно, македонци се најстарии словени на овом илирском трополју, а можда и у Европи, и преку нив су прелазили и владали сви народи кои у току многу времена или еден поред другог или еден и за другог боравише овим земјава. Значи ова не е ни денешниот српски јазик малце изменет. Они данас запремају скоро сву обалу Белога мора, нема Егеско море. И на истоку мешају се с бугарима у Тракии, на западу с Арбанасимо, Арбанаској и Иперу, а на северу граничи их Шара планина со Србима. И при свем том, што се у ниховим обичајима и ниховом јазиком може да наđe трагова свие оних народа, кои овда и онда над нима владаше, нарочито Бугара и Срба, то опет и данас карактеришу се они самостално и стои у средини измеѓу Бугара и Срба. И се за бугарите имаме само една реченица. Бугари су за ово полуострово исто тако дошљаци према староседеоцима македонцима, као и Срби. И данас запремају свою источну страну овог трополја. Значи бугари србите се дошљаци на овие простори. Тоа е нивно тврдење. Мое не е. Франц Миклошчич, го имаме спомнато во претходните емисии, каде што е пријател на Вук Караџич, каде што кажува дека Печ и Смедерево се македонски градови. И да су се Македонија српски звале све земја народа нашега, кој после тоа Вук Караџич ги одрекува и никаде не го дава тоа, затоа што он почнува промена на српскиот правопис и комплетно создавање на нов јазик, односно со падежи и отстранување на оние заеднички зборови кои што сме ги имале. Например, србите немаат дома, али долниот дел после нишците имаат дома. Идем си дома, зона Замфирова, кој дома да си зборим. Цела Србија е така, не само Ниш. И тоа посреди време. Ќе дојдеме нова. Значи, бугарите, да ги спомнеме, кога доаѓаат бугарите на овие простори, завладуваат со дел од македонската територија. Тоа е од местото Татарстан денешен, главен град им е Казан, тоа е туранско-татарско племе. Не завладуваат они никогаш. И тоа ја викаат со Стара Бугарија. Меѓутоа го држале како водач. У 9 век на поклон од Византија, кога се осватуваат. И они Тоа е политички договор меѓу Византија и бугарите. За да владеат со овие простори, главното знаме име, значи копје со коњска опашка. Еве го. Аспарух, гледаме дека нема наши црти, да речеме балкански црти, тоа е татарски потементени покуси очи. И имам најдено места за каде што самите бугари кажуваат што и како. И за македонци се спомнува и апостол Павле, после познат во Византија, Василий Македонијанот, а после македонците како ли што ги извадат, потонуваат во земја, а на местото им закачуваат Словени. Значи цело време ги нарекувале македонци, а после тоа ги нарекуваат Словени. За да се објасни тоа чудно појавување, историчарите ја измислија теоријата за големата преселба на народите. Тоа е од бугарите. Ова е споменик кој што го ставаат во општина Стрелча на 30 јули 2011 година, каде што тврдат бугарите дека со монголите имаат заедно родословни врски. Корени. Значи Бугарија и Монголија и на општите ни родословни корени. И сега можеби се помеѓу монголи и македонци, меѓутоа упорно тврдат дека ние сме бугари. Јас немам врска со монголите. Не можам да бидам монголец, немам таква физиономија, немам, значи, културата, јазикот и се друго не ми е иста како со монголите. Ова е журнал во Франција, од левата страна е оригиналот. Еве како се конструираат лаги. Каде што се кажува и одоздолу пишува едно место во македонски цртеж македонски. Тоа е напад на комитите врз турците. Од десната страна е бугарска преработка каде што кажува Български комити в македонски планини. Френска илустрација, француска илустрација. Еве оригиналот французите кажува дека се македонци, бугарите ги направуваат бугари. Ги прават бугари. Ова е фреска во Русија, во Свети Спас црквата, во црквен комплекс Свети Јован Богослов, каде што се дадени символите и на сите 4 светски царства. Познати во древноста. Познати во древноста. Римското царство, ете волчицата, македонското, волчицата е римската, така, персиската и вавилонската. Вавилонската е аждајата со тие незини 12 глави. Така русите ги декларираат.
Ова не е многу познато знаме. Истражував доста, што е како е, мислам дека вреди да се спомне. Од каде потекнува? Ова е знаме на Источно-индиска британска трговска компанија 1665 година, кој што, значи еве го нацртано, британците натаму го менуваат знаме во овој символ, да на крај имаме дел од тоа знаме им се предаде на американците. Мислам дека самиот цртеж се кажува кој е господар на прстените, би рекле сега, односно кој е господар на таа територија, затоа што им го дале знамето со изменета боја. Ова се монархите на Грција, сите гледаме дека се од баварска фамилија. Ото први почнува, па потоа они ги менуваат во Георгиус, во Константинус и така натака. Мораме да дојдеме малку до крајот. До крајот. Оваа мапа ја имаат грците во амбасадите нивни, каде што кажуваат која година ја имаат наследена таа територија, им е дадена таа територија. Гледаме дека македонската територија и дел од Тракија им е дадена 1913 година. Значи, тоа е се со помош на проширување. Почна од оздола од Пелопонес, еве дојдоа до Гевгелија. И имаме од 1827 година, значи грчкиот устав, каде што кажува во превод, оставив намерно да биде на српски, затоа што еден србин си има потруден ова да го преведи и да го објави на интернет, каде што кажува први политички устав Грчке 1827 година. Провинције грчке су све оне кои су за пушкама отете у борби против османски династии. Грци су, према тој устав. Сви они кои живеат у Грчка и верују Христа, значи србин из Грчке постае грк. Сви они кои верују Христа, кои су под османском робство, кои су дошли или ќе дошли до грчке држави да се боре. Свити странци кои долазе и уписују се као граѓани. Кај стапне грчка чизма, све е грк. По дефиниција. И све е Грција. Е така. Значи ова е грк по дефиниција. Со сила. Еве едно сонце. И сега античките македонци биле грци. Македонците владеева со љубов, космополитизам, почитува сите вери, сите религии, сите јазици. Овие не признаваат живо пиле поинаку да се нарече, не некој народ. Добро, идеме понатаму. Имаме значи уште малце, сега би кажал би завршиле да направиме. Ова е значи исто како каменот преска што кажав од Беране и од Плиска, али тука веќе го имаме символот на сонцето и пак пишува на Богово. Значи тотална врска најдене во Бугарија. И ова е еден куриозитет. Да завршиме. Значи ова е лав од бродот на предната палуба кој што се нарекол Македонија 1812 година. Во Александрија, во делот кој што е потопен под вода, се наоѓа лав со топка или земјата кој што ја држи, значи лавот владее со земјата. Еве го од друга страна. Македонците господари на светот. На светот. А денес имаме една премиер лига. Така се сметале. Премиер лига каде што кажува дека британската Ова е логото на премиер лига. Ова е логото на премиер лига. Кажеме ние сме господари на фудбалската топка. На фудбалската топка или нешто очигледно преземено од македонците. Така е. Добро. Ја мислам дека доволно е Саше. Има многу да се зборува за древна Македонија, за жал времето помина, истече. Многу брзо. Се надам нема да биде последно гостување. Многу ти благодарам. Ако добиеме нови информации, ќе ги пренесеме секако. Го привлече вниманието на гледачите. Уште еднаш ти благодарам. Благодарам и на вас за приемот. Мислам дека поттикнав некои работи да луѓето почнат полека да истражуваат и сами. Ќе ми биде мило да се вклучат во овие истражувања. Има многу умина, бар кај мене што се јават, јас ги знам. Благодарност и до гледачите за укажаното внимание. Гледајте ги репризите недела 7 часот наутро, вторник 18:30, среда 12 часот напладне, а со нови содржини наредниот четврток 19:45. Уште еднаш благодарам.